Добро дојавте во уште едно ново издание на емисијата Профил. Во денешната епизода, животната приказна на госпоѓа Тања Паскали Бунташевска, директор на Националната установа Завод за заштита на културата на спомениците и музеј од Охрид. Госпоѓа Тања Паскали Бунташевска, гостин во ова издание на Профил. Госпоѓа Бунташевска, ви благодарам што одвоивте дел од вашето време. Знаеме дека постојано сте зафатена со пронаоѓање на некои нови откривања, на некои нови наоѓалишта тука во Охрид, со сите оние проекти кои што во моментов се активни во Охрид. Кога ќе се спомене вашето име, некако најповеќе асоцира на ископувањата на Горна Порта, Плаошник и сите оние активности, музеот на заливот на Коските. Како е да се раководи со оваа институција која што во моментов работи на толку активности? Дали представува предизвик? На почетокот ви благодарам за поканата да учествувам во вашата емисија. Секако да се раководи и да се работи во една ваква институција представува и предизвик и задоволство. Националната установа за заштита на спомениците на културата и музеј од Охрид представува национална установа која што истовремено се занимава со заштита на културното наследство, со музејска дејност, со издавачка дејност, работиме проекти од областта на меѓународната соработка, работиме проекти исто така од областта на ликовната и галериската дејност. Можам да кажам дека сите области на некој начин и подеднакво се застапени, меѓутоа може би најголем број проекти имаме реализиран од областта на заштитата на спомениците на културата. Директор сум на оваа институција уште од декември 2007 година. Можам да кажам дека во овој скоро 10 годишен период имаме реализирано толку многу проекти што нескромно ке, меѓутоа морам да кажам дека ќе ми требаат можда 2 дена за да ги набројам сите проекти. Од областта на заштитата на културното наследство реализираме повеќе проекти. Тука е застапена и конзервацијата на профаната и сакралната архитектура на објектите, конзервација на фреско живописот, археолошки истражувања на голем број на простори, конзервација и на недвижно и надвижно културно наследство, така да навистина нашиот обем е многу голем на работа и бара активно учество во работата, да не кажам 24 сати, не само моје, него и на сите вработени кои што работат во оваа институција. Од областта на музејската дејност, исто така работиме голем број на проекти. Комплетно се евидентирани сите предмети со кои што располага оваа институција и од областта на иконите, на старите ракописи, археолошките предмети, етнолошкото одделение, историското одделение, значи комплетно е обработено целата сите предмети кои што ги поседуваме. И се работат и елаборати за валоризација и ревалоризација на сите збирки поединечни. Исто така, во овој период од 2005 година до сега изработени се огромен број на поединечни елаборати за валоризација и за ревалоризација на недвижно културно наследство на поединечни објекти, како еден од главните елаборати кои што го изработивме представува елаборатот за ревалоризација на старото градско јадро на Охрид, врз основа на кој се донесе и законот за прогласување на Охрид за културно наследство од особено значење. Како што знаете, секоја година, од периодот од мај па скоро до крајот на секоја календарска година, на секои две недели организираме голем број на изложби, имаме отпечатено голем број на дела, на кои што се автори и наши вработени, и автори и останати, значи, научници кои што сметаме дека треба да ги финансираме нивните проекти и да ги отпечатиме нивните дела. Исто така и од областта на меѓународната соработка, скоро секоја година организираме многу значајни меѓународни изложби, 2 години со ред. Во Рим организиравме многу 2 значајни изложби, едната изложба на резби, која што се одржа во текот на 2015 година и во текот на 2016 година во Рим исто така за празникот на Свети Кирил и Методи однесовме изложба на кој што беа представени неколку икони и фрески со ликот на Свети Климент. Меѓу сите овие проекти кои што ги набројавте, сепак некако вашето име најповеќе ме асоцира на Плаошник. Оваа година се обележуваат и 15 години од возобновувањето на Свети Климентовиот храм на Плаошник, кој го изработивте заедно со
вашиот татко? Па Плашник беше еден од моите позначајни проекти кои што ги имам реализирано во текот на мојот работен век. Уште од, да кажам, далечната 1999 година се отпочна со археолошки истражувања на Плашник. Археолошките истражувања бе изведени на почетокот таа година на ранохристијанската базилика околу црквата и внатре во самата црква. Тогаш се уште постоеше Султан Мехмед Джамијата. Уште тогаш се формира одбор за возобновување на Свети Климентовата црква по повод 2000 години од христијанството. Тој одбор донесе одлука Свети Климентовата црква да биде возобновена. Се направи интерен конкурс на кој што учествувавме 4 екипи. Една од тие 4 екипи беше нашата екипа од Националната установа Завод и музеј Охрид. Во таа екипа бевме јас, мојот татко, колешката археолог Нада Почуча Кузман, покојниот колега архитектот Владо, археологот Владо Маленко. Така да по извршените детални археолошки истражувања на просторот беше изработена проектна програма која што беше прифатена од страна на одборот за возобновување на црквата. И ние, значи, како што кажав, како екипа учествувавме на тој конкурс и имавме таа чест да биде нашиот проект избран за најдобар. И непосредно, после неговиот избор, се пристапи кон негова реализација. Морам да кажам дека тоа беа најубавите години од работата во текот на мојата работна кариера. Значи, се почнуваше од 7 наутро, а кога ќе завршеш работниот ден, не се ни знаеше некогаш, останувавме со денови и со ноки на работа. Али желбата да го направиме она што го нацртавме, навистина беше огромна. И за многу краток временски период, негде за година и 4 месеци, успеавме комплетно да ја возобновиме Свети Климентовата црква. Ја гледате и денес тој таква каква што ја возобновивме, значи буквално без ниједна пукнатина, без ништо нарушено, она што навистина постоеше голем ентузијазам во сите нас. И морам да кажам дека Плашник и археолошките истражувања и проектирањето на црквата бе едно огромно искуство за мене и како школа водилка за сета понатамошна моја работа. Од денешен аспект, како го гледате Плашник? Доколку направиме паралела тогаш и сега? Па морам да изразам задоволство што веднаш после тоа се продолжи со понатамошни археолошки истражувања. Значи, се продолжи да се истражува оној простор кој што во тој момент не беше истражен. Поготово просторот западно, северно, источно Свети Климентовата црква која што ја возобновивме. Среќа што повторно се покрена иницијатива за возобновување на Свети Климентовиот манастир. Така да повторно трае обсежни археолошки истражувања кои што започна поинтензивно во 2007 година и морам да кажам дека траат се уште и ден денес, се надевам дека ова година конечно комплетно ќе завршиме со сите археолошки истражувања на просторот. Значи, како и за црквата и за возобновување на Свети Климентовиот манастир си постоеше конкурс. Како екипа од Завод и музеј Охрид учествувавме на тој конкурс, ја добивме првата награда. И она што го гледате, што денес се реализира, всушност представува проект на Националната установа Завод и музеј Охрид. И секој ден, како што се возобновува, така си го добива својот лик. И, значи, се повеќе се гледа убавината на целиот онај комплекс, што до 2018 година планираме комплетно да го возобновиме и да го завршиме. Како содржини кои што ќе бидат опфатени во манастирскиот комплекс, се Музејот на Плашник, Свети Климентовата библиотека, Центарот за хуманистички науки, кои што се наоѓаат на западната страна од црквата, Богословскиот факултет од северната страна на црквата и Манастирскиот конак и резиденцијалниот објект на Македонската православна црква, кои што се наоѓаат од источната страна на црквата. До фаза на карабина скоро сите објекти се завршени, освен третата ламела од Богословскиот факултет, која што интензивно се работи и во најскоро време ќе биде завршена. И интензивно се работи на надворешно обликување на објектите, односно изработка на фасадите. Како што можете да видите, сите се изработени во духот на староградската архитектура и црковната архитектура, така да со завршувањето ова ќе биде еден прекрасен комплекс, кој што се надевам исто како и црквата и овој комплекс ќе биде посетуван на најголем број на посетители. Дали она што
дали изработката на за обновата на Свети Климентовиот храм е она што вас е прави горди покрај сите останати проекти? Да, секако. Значи, тоа е, како што кажав, еден проект кој што ме внесе во целата работа, што денес ја работам со задоволство и на кој проект ќе сум горда цел живот. Талентот не е случаен, тоа претпоставам го наследивте од вашиот татко, еден познат архитект. Да. Ајде нешто околу тоа да ни кажете. Како почна сета ова приказна да се насочите вие на архитектурата? Да. Па и мојот татко, познатиот архитект Тодор Паскали, кој за жал е покоен веќе повеќе години, исто така работеше на заштита на културно наследство и на конзервација. Јас уште од моето детство, мислам цело време го гледав татко ми каде што работи покрај мене, и уште од прво одделение да ме прашаше некој што ќе студирам, знаев да кажам дека ќе студирам архитектура. И навистина тоа и се оствари. И во 84-та година се запишав на архитектонскиот факултет во Скопје, 90-та година го завршив и веднаш после дипломирањето, после 3 месеци, декември 90-та година, спочнав веќе со работа во Националната установа Завод и музеј. А од 99-та година, значи, кога почнав на Плавашник и до ден денес се уште сум присутна на Плавашник и како учесник во археолошки истражувања и при изработка на проекти и при надзори, така да навистина Плавашник е мојот најзначен проект и тоа ми представува задоволство кога и да се качам горе. Значи се осеќам горда за она што сум го направила. Дали може ми на Плавашник го наоѓате вашето мир и спокојство? Па добро, мојот мир и спокојство го наоѓам и на Плавашник и во музеот на вода и на сите проекти кои што ова институција ги реализира. Морам да кажам дека од 2007 година имаме огромен број на проекти реализирано. Значи Плавашник како археолошки локалитет. Локалитетот Манчевци, комплетни археолошки истражувања со комплетна презентација на археолошкиот локалитет. Се уште истражуваме, вршиме археолошки истражувања и на Самуиловата тврдина, и на потегот од Горна Порта од Самуиловата тврдина, каде што навистина наоѓаме многу вредни наоди, истите се конзервираат и ќе бидат изложени во еден од нашите музејски простори. Интензивно се работи на санација на интериерот од куќата од Робевци, значи целиот тој проект е во завршна фаза, така да за многу скоро време, пред почетокот на летната сезона, ќе можеме да го видиме музеот Робевци во ново светло, со нови изложбени поставки. Остана уште да се набават потребните витрини, кои што ќе треба се набават за презентација на археолошкиот материјал, а внесовме и некои новини, така да археолошката збирка ќе биде презентирана на вториот кат, каде што се наоѓа Златната соба. Третиот и првиот кат ќе биде комплетно презентирана етнолошката поставка, бидејќи на вистина имаме многу вредна, веќе конзервирана етнолошка поставка, а приземниот дел и понатаму ќе служи за организација на нашите изложби. Во едно од прашањата го начнав ми онај дел од вашето детство, па ајде би ве навратил во тие години. Постекнувате од Стара Охридска? Да, потекнувам од Стара Охридска фамилија. Родена сум на 24 ноември 1965 година. Мојата фамилија, како што кажав, потекнува од Охрид, од Варош, поточно од местноста Сараиште. Основно образование заврши во основното училиште Свети Климент. Средно образование во гимназијата во Охрид Свети Климент, така да 84-та година отидов во Скопје на архитектонскиот факултет се запишав. Во 90-та година веќе дипломирав и веднаш од 90-та година почнав со работа во Националната установа Завод и музеј Охрид, каде што до ден денес и работам. Кои се вашите први спомени од тој период? Па на почетокот, кога се вработив, претежно работев на сакрална архитектура. Тогаш се уште немавме доволно документација за сите објекти, така да претежно во почетокот работев на изготвување на техничка документација на цркви кои што се наоѓаат претежно на територијата на општина Дебарца. Така да изработив документација за црквата Свети Ѓорги во Врбјани, црквата Свети Богородица Келија во село Велмеј, црквата во Велестово Свети Богородица, Свети Спас во село Лесковец, тоа беа моите први проекти со кои што почнав, па после почнав да работам и на конзервација на архитектурата. Црквата Свети Ѓорги во село Врбјани беше проект на кој што за конзервација на архитектурата, кој беше прв мој проект на терен.
Така да, тоа беше еден од моите поголеми предизвици. Морам да кажам дека многу работи што денес ги работам, ги научив на терен. Значи, факултетот дава едно основно образование, меѓутоа тоа све се надградува после доколку секој има желба тоа да го направи при реализација на проектите. Какво детство имавте? Па во секој случај среќно, весело детство, мирно детство, во фамилија со прекрасни меѓучовечки односи. Татко архитект, мајка правник, имам сестра која што е етнолог и која што работи во Управата за заштита на културно наследство. Се омажи во 91 година. Имам две керки. Едната продолжи по моите стапки, заврши архитектура, а другата студира медицина и сега е моментално трета година. Едната значи ја продолжи она традиција? Да, значи по нејзина желба ја продолжи традицијата која што е започната од поодамна во мојата фамилија. Какво беше воспитувањето на вашите родители? Дали се тоа што тие вас ве научиле, вие сега се трудите да го пренесете на вашите деца? Па, во секој случај, нашите родители многу скромно не воспитуваа, и мене и мојата сестра. И така бевме научени, живеевме едно нормално детство, скромно, задоволени од сите наши потреби, меѓутоа без некои палавости, не знам какви желби. И јас денес покушавам, и мојот сопруг, тоа да го наметнеме на нашите деца, меѓутоа времињата се менат и така да... Значи, можам да кажам дека имам прекрасни керки, одлично воспитани, меѓутоа по други времења се сега, така да секое време си носи свој белези. Како личност која го следите развојот на Охрид, кој Охрид би го одбрали? Охрид порано или Охрид денес? Во секој случај, и Охрид порано, може би повеќе од културното наследство беше зачувано, меѓутоа денес многу повеќе се вложува во заштитата на културното наследство. Значи, секоја година ние максимално, поготово со од 2005 година, со донесување на Законот за заштита на културно наследство, како и со донесувањето на посебниот закон за прогласување на Охрид на културно наследство од особено значење, имаме големи ингеренции и се трудиме што повеќе да можеме да го зачуваме културното наследство. Сите поединечни, значи веќе имаме јасно дефинирани граници на заштитеното јадро. Со тие закони кои што ги наведов се пропишани режими за заштита и ние строго се движиме спрема тој режим за заштита на објектите. Секоја година реализираме по 3 до 4 фасади, односно санација на објекти кои што представуваат поединечно заштитено културно наследство. Како што кажав, работиме и на археолошки локалитети и гледаме барем она што останало, што не се уништило во еден период кога практично членовите од стариот закон за заштита на културно наследство ни беа избришани, едноставно функциониравме со давање на мислење кое што не беше обврзувачко за останатите служби. Денес е поинаква ситуацијата. Секој е должен да не почитува и нашето мислење над сите мислења. Мислам дека веќе и свеста проработува помеѓу населението, така да секој што гради е свесен дека градбата ќе му биде контролирана, така да морам да кажам дека значително се намалува и степенот на дивоградби во Охрид. Покрај сите овие активности кои што ги спомнавте, се наоѓа ли слободно време? Па, за фамилијата мора да се најде слободно време, меѓутоа морам да ви кажам, за да го постигнам ова што сум го постигнала досега, морам да кажам пак заедно со целиот колектив, многу пати и во текот на моето слободно време, после ручек и навечер ги обавувам активностите службени, така да се наоѓа во секој случај и за фамилијата време, и за децата, меѓутоа, за да се постигне успех на полето на работата, мора 24 сати да си ангажиран, и она што сакаш да го сработиш како што треба. Наоѓа ли слободно време за некоја добра книга, добар филм? А за тоа се наоѓа слободно време, значи многу често во вечерните часови, кога имам барем малку време, сакам да прочитам некоја убава книга. И морам да изразам благодарност до целиот колектив, затоа што навистина тоа се сите прекрасни и многу вредни луѓе, и сите допринесуваат за успехот кој што го постигнуваме во секој поглед.
бидејќи јас како единка сама не можам ништо да направам. Значи, овие резултати кои што ги постигнуваме се резултати на работењето, совесното работење на целиот колектив на Завод и музеј. Тоа сакав и да ви прашам, дали постои некој таен рецепт за успех или сепак она што го нагласивте, тимската работа? Тимската работа и убаво кажаниот збор. Значи, мислам дека со карање и со лоши зборови ништо не се постигнува. Ние навистина работиме како еден тим, како едно семејство. Во нашата институција нема расправи и кавги, токму тоа е успехот на нашата работа. Сакате ли да патувате? Па сакам да патувам, али нема многу време, али секој слободен момент го користам за патување. Кои се тие дестинации што ви оставиле посебен впечаток? Пред многу години, 10 години, бев како гостин на State Department во Нјујорк и во уште 4 држави во Америка и морам да кажам дека тоа е патување кое навистина ќе го паметам целиот живот. На 2 пати сум била до Рим, носејќи ги изложбите, исто Рим е градот во кој секогаш би посакала да се вратам и да се шетам. Лондон, Париз, значи тоа се дестинациите кои навистина се добри за секој да ги посети и да ги прошета. Постои ли некои од тие градови кои што доколку не би било Охрид би го одбрале за живење? Па не сум размислувала на таа тема, ама во секој случај би останала во Охрид. Да ги довршам проектите, мислам дека и Охрид е прекрасен. Ако функционира како што треба, значи град под УНЕСКО со многу значајно и културно и природно наследство. И сите што доаѓаат во Охрид, всушност се воодушевуваат од Охрид. Така да мора и ние како стручни лица да принесеме што повеќе за Охрид да го направиме уште поубав и попрепознатлив во светот. Сепак и во вашите контакти со останати експерти кои што доаѓаат, какви се нивните впечатоци од Охрид? Секогаш сме пофалени од сите наши колеги експерти кои што доаѓаат од странство. Значи, кога ја гледаат нашата работа, на што све работиме и на кој начин тоа го остваруваме, секогаш сме пофалени. Господи Монташевска, кои се за вас најохридските работи? Па, најохридските работи во секој случај, охридските тесни улички со многу значајната староградска архитектура, која што надвиснува над нив, која е позната во целиот свет. Брегот на Охридското езеро, Самиловата тврдина, секако која што представува Белек на Охрид, уште еднаш ќе кажам, Плаошник, сите цркви, манастири, археолошки локалитети. Бе запрашал тука, дали постои некоја нереализирана желба низ зија овие години? Па имаме многу уште проекти кои што сакаме да ги дореализираме. Секако еден од тие е да се довршат археолошките истражувања во цитаделата од Самуиловата тврдина и да можеме да направиме проекти со кои што ќе ревитализираме Самуиловата тврдина, цитаделата, ќе дадеме намена, како што му дадовме на музеот на вода и да може тој простор поадекватно да заживее и да се самоодржува. Каде го гледате Охрид за 10-тина години? По Охрид за 10-тина години го гледам како развиен туристички центар, меѓутоа повеќе развиен туристички центар во поглед на развој на културниот туризам, бидејќи навистина во Охрид има голем број на споменици културното наследство и мислам дека туристите повеќе би дошле да го видат нашето културно наследство, отколку што би дошле во лето за капење, за одење по плажи. Мислам дека Охрид треба да го насочиме во тој поглед на развој на културниот туризам. Кои се вашите инни планови на професионален и на приватен план? Па на професионален план, како прв проект кој сакам да го дозавршам, представува возобнувањето комплетно на Плаошник, неговата комплетна презентација, како што кажав, до 2018 година тоа треба да заврши. Конзервацијата на објектите по овие стари охридски улички, значи, она вистинска конзервација, на старите објекти, заштита на сите, да ги заштитиме од нивно понатамошно пропагање. Презентација на Охридската чаршија со поставување на соодветни реклами, на некој начин да го направиме Охрид да биде што повеќе посетен во текот на целата година, не само во летниот период. Јас ќе посакам многу успех, многу реализирани проекти.
дај Боже, нека има уште некој проект како Плаошники, се надевам дека за неколку години ќе направиме уште еден разговор повторно со сите завршени проекти веќе. Благодарам. Тоа, почитувани, беше разговорот со госпоѓа Тања Паскали Бунташевска, директор на Националната установа Завод и музеј од Охрид. Вам ви посакувам пријатно здравје и ве поканувам и следната среда во исто време да бидете на фреквенцијата на О2 телевизија и да проследите уште една нова животна приказна.